Министерството за правда се уште не ја добило одлуката од грчкиот врховен суд со која беше одбиена екстрадицијата на агентите бегалци Горан Груевски и Никола Бошковски. Од кабинетот на Рената Десковска вела дека се чека одлуката од Грција, која според грчките медиуми гласи дека екстрадицијата е одбиена поради аболициите на председателот Ѓорги Иванов, пошто ќе се цени дали има простор за ново барање со дополнителна аргументација. Дел од домашната експертска јавност е изненадена од одлуката на грчкиот највисок суд. Поранишната судејка во Врховниот суд Милка Ристова смета дека Атина требало да ги испорача Груевски и Бошковски, а домашните судови да се изјаснат околу аболицијата. Врховниот суд на Република Грција требаше да дозволи екстрадиција, а фактот какви се правните последици од аболицијата на овие конкретни обвинети требаше да биде предмет на оценка на националните судови. Изненадена сум од оваа одлука и сметам дека во меѓувреме Министерството за правда како надлежно министерство ќе превземе дополнителни на закон засновани мерки за да истите бидат екстрадирани во Република Македонија со цел да се соочат со лицето на правдата. Топката сега е во рацете на македонското министерство за правда, смета универзитетскиот професор Гордан Калајџиев. Тој вели дека Македонија ќе треба да докаже дека не се работи за изолиран случај на двајца обвинети. Ќе треба да покаже Македонија дека се работат за случаи кои што во целина се практично резултат на една заробена država, засторничко издржување кое што во државата, како што е познато, впочем и кај нас и у меѓународната заедница, донесе до сериозни повреди на човековите права и ја загрози самата демократија и владењето на правото. Одлуката на грчкиот врховен суд им даде надеши на други обвинети во предметите на специјалното обвинителство, Гордана Јанкуловска и Илија Димовски. И двајцата обвинети во најголемиот предмет за изборни нерегуларности бараа запирање на постапката, повикувајќи се на аболицијата. Но од кривичен вела дека сепак судот веќе има заземено став по ова прашање, уште при оценката на обвиненијата и со одлуката на апелациониот суд. Но доколку повисок суд донесе поинаква одлука, понискиот суд ќе мора да ја почитува.